Пензионерите и во третата доба од својот живот се активни, посебно на планот на културно-забавните и спортските активности. Сојузот на пензионерите на Македонија 15-та година поред ја организира ревијата на музика «Песни Јора», на која настапуваат најдобрите фолклорни ансамбли, солисти, пејачки групи и оркестри од цела Македонија. На оваа републичка ревија и предстојат 8 регионални ревији, на кои настапуваат Сдруженијата на пензионери по региони, а истите од страна на Министерството за култура се прогласени за национален интерес во областа на културата на Република Македонија. И 8 регионални ревији на песна, музика и игри, но и републичката ревија на песни, музика и игри се прогласени за национален интерес за културата на Република Македонија. Тоа е едно многу значено признание и ни дава за право дека и понатаму треба да продолжиме, за да имаме и оваа година одлични резултати на полето на фолклорот, на полето на она што значи идентитет на секој народ што живее во Република Македонија. Најдобрите од овој регион, точниот регион, од 6 учесници, ќе бидат учесници на Републичката ревија на песни, музика и игри, што ќе се одржи на 6 јуни годинава, а ќе ги одбере стручното жири, и тоа со познатиот доктор музиколог професор Джоко Георгиев и познатиот режисер Томче Стојков. На ревијата во Скопје, која што ќе се одржи на 6 јуни во домот на Арама, своје учество ќе има и фолклорниот ансамбл на Сдруженијето на пензионери од Кочани, која во мошна силна конкуренција се обезбеди и годинава учество на оваа реномирана музичка манифестација на пензионерите од државата. Со овој настап, Сдруженијето на пензионери Кочани се меѓу ретките сдруженија, чии фолклорни ансамбли континуирано учествуваат на републичката ревија на музика «Песни Јора».